Околу 500 болни и изнемоштени лица од источниот регион денес гласаа за претседател. Најголем дел од нив се пријавени во Штип. И од денес во 8 часот од Општинската изборна комисија се предава материјалот на избирачките одбори. Вкупно болни кои што денес ќе го остварат своето право на глас се 86. Покрај болните и немоќните лица гласаат и лицата кои што се наоѓаат на издржување на казна затвор, односно кои се во куќен притвор. Кај нив уште од рано изутрина беа членовите на избирачките одбори. Имаше само двајца беспомошни гласачи, болни, и гласањето се одвиваше без никакви последици, во најдобар ред. Се убаво, се у ред. Слично беше и во Карбинци, каде денес гласаа 19 лица со право на глас. Поминавме во ред, значи гласањето е завршено. Имавме вкупно осум гласачи од избирачкото место 2320 од село Таринци. Избирачкиот материјал беше примен на време, беше прегледан, значи се е во ред. Сите граѓани беа на своите места, така да без проблем помина целиот процес. Во Делчево, правото на глас го искористија 166 болни и изнемоштени лица. Во однос на бројот на болните на територијата на нашата општина е драстично намален. Значи, споредено со тоа, лани имавме околу 500 болни, а сега бројката е околу 160. Немаме евидентирано проблеми. Вкупно девет болни, поминати се сите. Од сите имаме земено се онака како што треба по податоци. Луѓето си ја завршија својата должност. Без проблеми денес се гласаше и во Виница и во останатите општини од регионот. За сите останати, гласањето ќе се одвива утре. Вкупно во источниот регион право на глас имаат 162.403 лица, а гласањето ќе се спроведе на 373 избирачки места.